Добро вечер, почитувана публика на телевизија Сонце, еве не со нова емисија ТВ интервју од нашиот познат серијал. Оваа емисија е интересна по многу нешта, затоа што нашиот соговорник во оваа емисија има што да каже. Насловот на оваа емисија што го видовте на екранот гласеше: новинар, затвореник, НВО активист. Човек кој за кратко време доживеа три трансформации. Му посакувам добро вечер во мојата емисија на мојот поранешен колега Томислав Кежаровски. Добро вечер, благодарам за поканата. Кежаровски, долго време ја спремавме оваа емисија, еве конечно си во нашето студио. Почитувани гледачи, веројатно знаете кој е нашиот гост, не треба многу да го представувам. Беа бурните настани околу неговото апсење, неговото судење и така натаму. Ќе разговараме за тие работи. Кежаровски, изминаа доста време од тие настани. Дури пред владата имаше демонстрации, имаше и она се идентификуваа со тебе, јас сум Кежо и така натаму. Каде е сега Томислав Кежаровски, што работи и со што е преокупиран? Најнапред поздрав за гледачите на телевизија Сонце. Ова е моје прво гостување во оваа телевизија. Она што во моментот во работам е... Ангажиран сум на одреден проект, кој што ете, и не е оттука финансиран од државата. Далеко сум од активното новинарство, од пишувањето. Сега за сега е тоа. Ај сега малку да се вратиме назад. Кога, каде и како беше уапсен? Затоа што се сеќавам дека се сретнавме предходниот ден пред твоето апсење негде во близина на таму јаске што живеам, ти се враќаш од работа, јас се враќав од работа исто. И се прашавме за здравје, ова, она, и пријатно, пријатно, и наредниот ден, бомба, Томислав Кежаровски уапсен. Не знам, уапсен бев, не знам, бев уапсен на 28 мај утрината, нешто пред 6 часот. Следеше, тој ден имаше спектакуларен настан во тој дел од градот каде што живеам. Целиот район беше блокиран. Јас тоа го видов дури откако излегов со лисици на раце. После многу работи дознав, значи, после тој настан дознав дека на моето апсење бил ангажиран цел вод полицајци од таа посебната единица за брзо распоредување. Тоа се, значи, според некои проценки, 35 мина отприлика полицајци. Чека, им било јавено дека имаш митралези, бомби тамо, па... Па не знам што очекуваа дека ќе видат кај нас дома. Навистина, такво спектакуларно апсење до тогаш има гледано само на филмовите. И во една прилика реков дека сега, значи, после да речам две години, три години, колку ќе дојде од настанот, горд сум што на тој начин ме апсеа. Замислете... Тоа значи, ти дадоа важност дека си... Сакам да споменам, замислете, Осама Бин Ладен го апсеа 5 мина припадници на специјалните единици на Америка. Мене ме апсеа 35 мина припадници... Сакаш да кажеш, имаш поголема важност од Осама Бин Ладен? Па не знам, веројатно тој што го спремало, што дал налог за моја апсење, тој што ја прав го правил распоредот кој каде што треба да направи, предпоставам дека знаел што прави. А дали таквото апсење беше предходно најавено? Дали имаше некој најави дека тоа така ќе се случи? Или дека нешто се тркала зад брегот? Искрено, тие денови се чувствував премногу чудно. Некое нешто во мене ми даваше сигнал дека нешто ќе се случува, меѓутоа... Имаше предчувство некое? Да. Значи, предчувствував дека нешто ќе се случува и за тоа, значи, повикав колега од Нова Македонија со кого работев и му порачав да се барем да се грижи за фамилијата. Да праша доколку нешто им затреба. Беше чудно. Значи, тие денови стварно многу чудни работи се случува околу мене. Секаш да кажеш, времето беше
чудно, не, нещо, облачно, слънчево. Нещо ми беляше дека ти ми се случи. Нещо одната ми даваше до знание дека ти ми се случи нещо. Шестото чудо работеше, а? Да, и ви велам, имавме куса средба со колегата, го извикав од работа, му велам нещо ќе се случува со мене, само те молам, барем во даден момент јави се да прашаш како се. Не знам, не ми поверува. Тоа беше на еден или два дена пред обсегнето. Не ми поверува, мислеше дека се шегувам на целата работа. Да, после, кога се вратив дома, ми призна, разговарав ми на таа тема, од каде знаеш. Не знам. Ајде, сега повторно да го поставиме тоа прашање. Од каде знаеш? Немаше некоја дојава, немаше некој знак? Многу работи сум пишувал за вакви и онакви работи, меѓутоа после текстовите што излегува за сообраќајната несреќа во која загина колегата Никола Младенов, се сврти поинаку работите. Многу чудни работи се случува околу мене. Многу луѓе гледав на места каде што никој пат не до тогаш ке нема видено. Гледав луѓе неколку пати во денот, мислам, ете, имам... Работата ме направи да бидам повнимателен. Чекай сега, вака, ти велиш дека од кога си пишува за сообраќајната несреќа во која загина Никола Младенов, некои луѓе си ги гледал на невообичаени места. Но официалното винување беше за аферата Ореше. Да, точно. Обвинувањето, кривичната пријава, обвинителниот акт и пресудата се однесува за случајот Ореше. Но и во текот на постапката, во предистражната постапка и во текот на судењето, прашањата беа поставувани во општини. Значи, во општини прашања има кон мене. Многу работи не се однесува. Например, прашањето беше формулирано да не знаете за што се однесува, дали за ово или за тој пред. Во предистражната постапка ме бев 3 минути само кај истражен судија. Така? Значи, главните действија, прашањата ми беа со кого контактирам во МВР. Да, меѓутоа во 3 минути генерали не може да ти земат. Со кого контактирам во МВР, да посочам лица што контактирам. И тоа беше, не знам дали воопшто, не се сетивам дали воопшто и бев прашан за случајот Ореше. У предистражната постапка. У предистражната. Значи, колку може да ве прашат за 3 минути. После тоа замина во притвор? Да, ми беше определен притвор и многу чудно што јас кога ги гледам овие настани сега околу случувања од најновиве случувања, случајот Титаник. Многу чудно, например, ми беше определена мерка притвор, барем според наводите во решението за притвор, дека често пати сум ги менувал телефонските броеви, сум менувал работни места и сум менувал телефони. И од тие причини се плашеле дека може би нема да бидам достапен за органите на проверата. Се обидов да, откако излегов во притвор, да најдам во кој учебник во светот, значи не кај нас, во кој учебник во светот, нели, по право, постои такво образложение, до сега не успеав да најдам. Значи, поминав повеќе учебници од еминентни, од реномирани професори, иако имаме и тука професори кои што напишали учебници, и нашиве, такво образложение не најдов. А добро, кога го доби решението за притвор, тогаш имаше бранител? Еден бранител не ми дозволија да повикам, заради беше наведено од страната на истражната судика дека имало конфликт на интереси, дека се подударат некои работи, наводно дека бил од канцеларијата која што во текот на судењето ти бил сведок, не знам, помешани работи. Не знам што се случуваше надвор, би велам. Јас бев во суд, јас, не само јас, него целата таа група со, на вистина, чудно име ликвидација, со едно застрашувачко име. Знаете, во моментот кога не апселе, кога кажеле по медиумите дека апсена група ликвидација, на што ви асоциира?
Дека ќе бидете ликвидирани, а? Па не дека ќе бидеме ликвидирани, ајде тоа, него дали дека сме ликвидирали некој, не знам. Значи, замислете, имаше акција Милка, имаше Ариел, на тие што се сетевам. Имаше акција, а тоа се име некој што барем малку даваат до значење нешто. Нели? Милка беа приведени група од 15 мина кои што препродавале ситен и крупен добиток. Беше Ариел заради наводно перење на пари и се одеднаш се појавува ликвидација. Навистина не ми беше јасно кого ние ликвидиравме, што ликвидиравме, зашто ликвидиравме. Сакав да бидеме прецизни пред гледачите кога го доби решението за притвор. Но тоа решение имаше правна поука. Значи во моментот кога го одбија адвокатот кој што сопругата го испратила од надвор, нели се јавила, побарала помош. Кога го одбија, едино ми преостануваше да побарам по службена должност. Адвокат по службена должност. Во канцеларијата на истражната судика се створи момче, не, на отприлика, јас прво мислам дека е студент по право, значи релативно млад, побарав по служба и како на брзина се створи тука, не ми јасно. Значи не почекав кога го одбија предлогот за бранител, побарав по службена должност, па не помина 5 минути одма се створи момче во тука. И што е многу чудно, не вложил, значи многу е чудна целата потреба. Индикативно, а? Не вложил жалба на мерката на решението за одбивање притвор. Да, тоа е рокот е од моментот на изрекувањето на мерката притвор, 3 дена има, за 3 дена не вложил приговор. Тоа е условно во секоја поставка основното нешто што се прави. И потоа тој адвокат по службена должност го се откаже од него. Па, ја не знам што се случи. Верувајте ми, надвор не знае што се случува, да после известно време еден адвокат кој што требало да биде ангажиран од нели се откажал. Му било страв во целиот случај кога разбрал што е, како е, кога нели видел името ликвидација. Му било страф да дојде кај мене и во консултација со сопругата, колегите го повика Филип Медарски. Јас ќе речам само едно. Тоа пред известно време го напишав на мојот Facebook профил. Јас го имав најдобриот адвокат, но тие ги има најпослушните суди. И во една таква неравноправна борба, очигледно беше дека битката ќе загубам, да, но војната се уште тргна. Да. Какви травми доживеа твоето семејство после твоето апсење? Што да ви кажам? Веројатно не беше без последици, а? Па не знам да ви кажам. За многу работи сокриваа од мене. При посетите сопругата многу работи не ми кажуваше. Да те поштеди, а? А што, јас само знам дека се сочува со проблеми. Од една страна, но од друга страна знам дека има преголема подршка од колегите. Тоа ми беше и од колегите, но и од обичниот човек, да речем, од народот. Сета таа подршка ми даваше дополнителна сила. Така? За да истраам со се што ми направива по притворот. Пред да преминеме на следново прашање за спомените од Сивиот дом, ајде да се вратиме. Замислете, ќе ве прекинам. Да. Замислете, последниот ден, значи, ние ги добиваме оценките од ќерката, сопругата ги добива на мобилен телефон, или сега тоа, новата електронски дневник. Да. За да после тоа кога се го зема свидетелството за да се запише во средно, мислам во средно училиште, апсолутно оценките што се добиени во електронскиот дневник не кореспондираат во голем дел со оценките што се напишани во свидетелството. Во свидетелството помали или поголеми? Помали.
и апсолутно ниту се пожаливме, ниту некој пат ќе интервенираме на таа одлука. Тој што го направи тоа, едноставно можам да му кажам нека му служи на чест. Значи, до таму оди, да не кажам што? Па, тоа е само еден пример. Значи, до каде може да оди човековиот ум. Ајде се вратиме пак на она што го спомна предмалку. Официалното обвинение беше за откривање на идентитетот на заштитениот сведок во аферата Ореш. Но ти велиш дека немирот и предчувството дека нешто ќе се случи е последица на твоите пишувања за загинувањето на Никола Младенов. Што е тука побитно да се истакне? Случајот како случај го следа многу контроверзија. Значи премногу. Кој Ореш е или Младенов? Воопшто, значи зборам сега за од преведувањето на тоа. Беше направена група, нели? Беа адвокати, суди, обвинител, поранешен судија, председател на Врховен суд, новинар. И сето тоа правеше на слика на нешто страшно застрашувачко, нели, целата таа група. Но во текот на судењето се покаже едно, дека половината, не половина, него не се знаевме помеѓу се. Јас, например, од тие луѓе знаев еден, само едно лице, кое што ми е комшија, соседи сме во лице. И нема теорија да не се познаваме, нели, како соседи. Не живееме ниту многу далеко, ниту. Ми дојде чудно како е направена групата, не ми јасно, нели. Бевме, велите вие како предчувствував, бев повикан на разговор во обвинителството. На отприлика не ме држете за зборно некој 20-тина дена пред да се случи. Бев повикан во обвинителството. Бев повикан телефонски, што многу чудно. На службен или на фиксен? На службениот телефон. На мобилен или на мобилен, да. Веднаш, бев повикан веднаш, откако беше објавен вториот текст, од условно серијалот што требаше да го пишувам околу случувањата на автопатот Велес Скопје, на местото каде што загина колегата Никола Младенов. После вториот текст бев повикан во обвинителството на кафе, така ми беше речено. Можете ли да поминете да се видиме на кафе? Дури да ме викнеа на разговор, како и да речете, отирав. Немамо што да се плашам, ниту сум сторил некому нешто. Бев поеден таму. Љубезноста во првите минути прерасна во тензична работа, во викање, развикување, некое... Агресија, а? Па дека ќе ме уништеле физички, психички, не знам како, дека ќе сум останал без работа, дека моите ќе патат за лепи сите тие работи. Не им помина тоа. Имав услов, ми дадува услов до другиот ден, значи јас бев повикан понеделник, не ме држате за збор, сега ми се чини негде околу, беше април месец, да, ама не знам точно кој датум. И ми беше даден рок до следниот ден, до 12 часот, да однесам во обвинителството написмено се што знам, кој што прави во градот и зошто прави. Околу што? Па не знам, еве, ви кажувам што побара од мене. Значи, од мене се побара да им напишам на дотичната обвинителка, да напишам кој што прави во градот, зошто, како, кој како е поврзан. Не знам јас што мислеше. Можеш сега да го кажеш името на таа обвинителка? Нема потреба да не да се експонира, зашто да ви правам услуга. Сето не, затоа што чув дека таа обвинителка сега е во специјалното јавно обвинителство. Тоа што е тоа? Па тоа е одлука некоја, дали е политичка или не, не знам. Одлука со која што јас не можам да се сложам, ниту некој пат ќе се сложам. Имате вие одлука во специјалното обвинителство да ви работи лице кое што
во 10 предмети. Значи, 10 предмети, најголемите, да речем, најекспонираните предмети, и сите од 10, 9 завршија со предзнак политички монтиран случај. 10. Од 10, 9. Зборуваме за таа битка така? Да. И сега имате вие ситуација, оценката ја дава State Department-от или ја дава Советот на Европа, Европската Унија. И одеднаш се појавува, тоа лице се појавува во Советот, во специјалното јавно обвинителство. Како ќе биде, како ќе биде сведена работата, затоа не сакам да коментирам. Да, но на првата нивна пресконференција... Во суштина, ќе почекаме, ќе видиме. Може би ќе се промени нешто кај обвинителката, па ќе биде... Кижаровски, да се подсетиме на првата пресконференција на Фатиме Фетај и Ленче Ристевска, тие не баре станаат звезди во јавност. Да ви кажам нешто, јас сум слушал излагање на обвинители, меѓутоа, ако го следевте излагањето на господите обвинителки, не знам дали ќе се сложите со мене, но докрај го разобличија кривичното дело за секому да му биде јасно што е направено. Значи, тие многу малку се служија со оние класични правни поими. Се служија и со правните поими, но се служија и со квалификации на обичниот човек да му биде јасно што е направено во делот на гласањето. Што се гресува да кажеш? Дека? Па дека, сметам дека тие професионално се понесува во целата работа. А како го толкуваш трансформирањето на таа обвинителка во предходната обвинителство и сега? Па не знам, ќе видиме. Времето ќе покаже. Времето ќе покаже. Ајде сега за гледачите да кажеме како го доживеа тој акт на преминување од слобода во притвор. Како го доживеа преминувањето на прагот во Шутка? Чисто вака човечки ме интересира. Кои мислите се мотаат низ главата? Се ми помина низ глава. Значи, се буквално се. Со мала или со голема брзина мислите во деја? Тама не можете да оставите на нешто полека. Да... Оно што ми падна на... Мислам, стално што не можам да го изведам од себе, да го тргнеме, грижата за семејството. И тоа секому му е, како товар. Вие сте тама, но надвор не знаете што се случува и како се случува и зашто. Уште повеќе што заканите што ми беа упатени во обвинителството ми дава за право да уште повеќе се мислам што е со сопругата. Што се може да се случи, да, што е со сопругата и со ќерката. Што може да се случи. Бев омаловажуван во секој поглед и како личност и се, значи... Од кого? Од службениците или од лице, да. Колегите затвореници? Не. Зборам, бев омаловажуван во разговорот во обвинителството. А во обвинителството? Да. И тоа во затворот? Бил... Во затворот поинаку беше. Во затворот бев во притвор, се ти ви кажам нешто, бев во притвор, кога ова го зборам, сакам да и гледачите, вие да ме разберете дека се што ќе кажам за условите во затворот, дека го говорам во името, не во името само на Кажаровски. Да не ме разберат гледачите постоја. Значи, ќе говорам за условите во затворот, за дел од вработените, како се однесува во името на многу луѓе со кои што го делевме просторот. Бев често пати преместуван од една во друга килија, не знам зашто. Инако, главно, 90% од времето го минал во килија и во најстариот дел на затворот. Што тоа значи тоа најстариот дел? А најстариот дел, според некои мој се обидов да дознам кога е изграден тој дел. Значи, некои велеа дека тоа е 37-8, па некои велеа дека е после
војната негде 45-та, 6-та, а други велеа дека е негде 50-тите години изравен. Значи тоа е најстариот дел од затворот. Тоа е билеко да го крстиме озлогласениот цеходник. Тоа е килиите се отприлика негде 8 до 9 квадрати, според некоја моја проценка. Внатре во килиите бевме четворица. Она што ми е целта и на книгата што ја пишувам е да го споделам животот внатре во килијата и сакам да направам едно моје препорак. Значи, ако можевме ние четворица во килија од 8 квадрати, да воспоставиме исклучително ред на хигиена, на однесување внатре, на легнување, на станување, на ручек, доручек. Ако во тие 8 квадрати, да не заборам да споменам дека вие тоалетот, значи во тие 8 квадрати е вклучен и тоалетот. Извини, тоалетот беше физички одвоен од келијата? Не, внатре, немате ништо одвоено. Значи, а како, 8, како се справувавте со вентилацијата? Како се справувавме? Отварате прозор или? Прозорот е висок негде од прилика 4 метри. Значи, сега ова зборам по... А скала ги? Немате скала, а? Нема теорија скала. Немате. Значи, прозорот е висок 4 метри. Креветите беа распратили? Тоа е прозор од прилика 50 на 40 санти. Тоа е мал прозор, кој што не е докрај отворен. Него е отворен нагиб на негде 10% од целата таа и не се отвара повеќе. И во жештините, нели кога во најголемите жештини ги молите чуварите, буквално ги замолувате да ви ја отворат, тоа е шпионка, се вели, на вратата има коцка 505 сантиметри, да ви отворат, за да може малку да има провер. Значи малку да има провер, да малку барем имате свеж воздух внатре. Во тие тели тој што бил знае дека сабајлината во 9 и половина мора да ви биде запалено светлото за да може да се видите. Таму е темно. Значи, да сакате да прочитате нешто, мора да ви биде запалено сијалицата. Па треба да замолите и да ви ја запалат сијалицата да може, ете, да бидете активни да читате. Можете сега да направиш една споредба како беше примен од затворските власти, а како од колегите кои исто така беа во притвор, односно? Имаше една група вработени од, сега зборам за чувалите, кои што крајно некоректно се однесуваа кон мен. Значи, тоа е само група. Исключува кон тебе или кон сите подедно? Значи, јас зборам сега, јас ме прошувате кон мене. Така. Да, меѓутоа беше сведок и кон другите затвореници како значи, се однесуваат. Многу чудно беше што една група луѓе премногу некоректно се однесуваа. Значи, кога ти не дојде на претрес, правева, што да ви кажам, грозно е за споменување. Не сакам да споменувам. Не сакам ни да помислам дека заради мене и другите беа жртви. Во една прилика собирам да разговарам со нив. Зошто? Значи, има стварно... Таму не можете да речете да се јас да бидам одвоен од другите или нешто, еве, јас кој сум, што сум. Значи, ни правеа и други претреси. Не ли влегуваат, ќе направи претрес. Ама се тоа е во рамките на нормала. Човечки се однесува. Така? Знаете, ни взимаат, ќе ја земе предницата, ќе ја провери, ќе ви ја фрли на земја. Ќе земе мајца, ќе ја провери, ќе ја фрли на земја. А во тилијата, ние во некој од тилијите каде што бевме, значи повторно ќе речем, не каде што беше Кежаровски, туку каде што беа Љупчо, Тоше, Јетон, каде што беа, например, Мики, Крсте. Сакам сите луѓе тие да ги споменам, затоа што не поминувах само јас ни тежок период. И тие поминуваат заедно со мене во едно такво грозно опружување. Памта тие сигурно дел од луѓето што беа со мене во тој момент, дека во една прилика го заменив еден од чуварите да ме префали кај кучињата. Верувате ми,
во боксовите, каде што се сместени кучињата, е по-чисто отколку во делот, во цеходникот. Во цеходник не видов само три работи од животинскиот свет. Не видов змија, не видов глушец, слепи миш, овие лилјак. Лилјак, и не видов желт. Значи, тие три работи не ги видов. Друго све има? Па има пуволки, тамо можете хербариум да направите за отприлика 15 на минути, тоа богат. За учениците во основно образование да, почесна да, зоологија, а? Зоологија, можете да направите бугалки од разни врсти. Ние спиевме, само имате... знаете, тамо порачувавме помал пешка, еден голем, еден помал. Па тој помалиот ќе го ставите на лицето, за да не ви поминуваат бугалки преку лица. Дали за таа состојба го информиравте обдусманот, мисијата на ОПСЕ? Па влегува во само во една прилика, значи јас имав средби со представниците на Народниот правобранител неколку пати. Чином дека три пати имав средби, четвртиот пат дојдоа. Ти бараше или они сами дојдоа? Па они доаѓа, јас не знам, знам дека во една прилика колегите се го ја иницирале средбата. Да ви кажам, че последниот пат и влегува во тилијата. Беше чудно да го видите човекот се фати за глава. Значи, човекот што дојде од канцеларијата на Народниот правобранител се фати за глава. И можете да предпоставите кога тој човек своевремено бил во управата за санкции. Извршување на санкции, значи, он ги знаел условите, меѓутоа он кога дојде, кога види, се сгрози од место. Еве што се подобра, тие се влошиле, а? Па, тамо постои во тилијата, јас за среќа тој, да речам, кутин ред, да не ми од она кутиниот ред го имам кај мене, тамо во тилијата постои кутин ред. Значи, постои, тамо е се напишано како треба да биде. Меѓутоа не е напишано колку треба простор за едно лице. Тоа не значи дека јас, ако влезам во притвор, или било кој со мен, ако влезе во притвор, дека треба да биде измачуван. Него треба да му биде само скратено правото на комуникација. Заради да не влијае на сведоци. Иако во случајот, во мојот случај немаше сведоци. Значи, во мојот случај немаше сведоци. Жаровски. И да ви кажам само нешто. Четворица, тоа сакам да споменам. Ако можевме ние четворица, или петмина, во одделни случаи сме били по пет, во 8 квадрати пет луѓе, треба да имате умешност каде да го сместите петиот. Да не избие конфликт, а? Не да не избие. Не можете да го сместите до тоалетот. Мисламе илузорно да го сместите. Надвор здрав памет е тоа. Морате да го сместите помеѓу креветите. И сега правиме муавет помеѓу креветите, ако станува збор за помладо лице, па ќе го ставите душево долу, тоа не се ни душеци, тоа е страшно. Па лицето ќе легне долу, помеѓу фактично четворицата долу. Вие не смеете ноќ, преку ноќ да станете, да помислите... Зашто ќе сгазнеш на него? Ќе му сгазите на стомак. Но што правиме ако е повозрастно лице? А имаше и такви болни лица, со по неколку инфаркти имаше. Не стануваше збор, ниту да ги пуштат, не стануваше збор, ниту да им најдат соодветно место за спијање. Значи, ако некој пат нешто правам дополнително, било која моја работа, секој пат, верувајте ми, ќе се залагам за подобрување на условите, затоа што сега видов дека тамо може да отиде било кој. Јасно. Се сеќавам на една средба во ресторанот Пелистер. Јас разговарав со доктор Дејан Ставрич и ти намина и вие двајца се прегрнавте многу срдечно. Ти новинар, тој лекар. Од каде е таа близкост и пријателство? Замислете, ако бевме во исти простори, во исто... Ако делевме исти услови, да речем, тама немате
со доктор Ставлиќе уставно се запознавме тамо како притвореници. Притвореници. Знаете, тамо нема доктор или новинар. Или новинар. Јас за мене си велам. Значи, во една прилика нешто дискутиравме на шетање и еден вели од озгорам ми викаше новинар. Не. Јас сум во моментот само притворено лице, не сум новинар. Новинар ќе бидам или нема да бидам кога ќе излезам надвор. Се додека сум тука, јас сум само притвореник или затвореник, како сакате. Крстете го. И значи тоа изедначување ве зближува? Па не знам да ви кажам. Фактот изненадувачки е тоа што е, никако не може да... Кога пет минути ќе се најдете без разлика на образованието, без разлика на возраста, да делите леп, да делите се комплетно. Епа, ако можевме ние во килијата четворите или пет мина да поставиме ред, тогаш јас сум сигурен, а тоа сакам преку книгата, сакам да, го, да му го порачам на обичниот човек. Значи, ако можевме ние пет мина или четворите во поголемиот дел, без разлика на нашето стручно образование, кој што има, значи тоа го тргам на страна, без разлика на возраста и тоа тргам, да си поставиме ред и да знаеме кој што кога прави. Значи не можете да си дозволите кога сакам јас додам во тоалетот, кога сакам јас да седнам да јадам или да... Тама седнувавме четворите како едно семејство. Ако ние можевме да поставиме ред во 8 квадрати, тогаш, јас сум сигурен дека 1 милион народ и прашање толку дали нема во моментот во држава, со оглед на фактот дека многу се иселуваат, епа можеме да поставиме ред и можеме да се однесуваме стварно човечки. Да, меѓутоа има една поговорка која е објаснува оваа ситуација, велат на маката се познаваат јунаците. Вие сте биле на мака таму, па затоа сте го поставиле ред. Не сте имале комоција и луксус да се расфрлувате со него. Не, ред мора да има. Мисто, мора да се постави, може да се постави. Тоа што некој не сака да има, тоа е друго. Или тоа што некој сака да има сега ред, па утре не ред, па пак после да се игра со чувствата на народот, е тоа е веќе друго нешто. Значи јас и во една прилика напишав на Facebook политичарите или сега јас не знам времето, се носи може би јас утре ќе бидам. Само знам едно нешто. Политичарите да си ги држат рацете по настрана од младите луѓе. Да не се играат, па и отпостават, да не се играат со чувствата на луѓето. Да не ги злоупотребуваат. Така. А во моментот на твоето апсење, ти беше формално член на редакцијата на Нова Македонија. Дали твоето ставање во притвор Нова Македонија веднаш го раскина договор за работен однос, или? Па самиот факт дека јас таму бев повеќе од 6 месеци, тоа и по автоматизм. Нели, тоа колку и да сакате да правите, едноставно законот го обрзува на такво нешто. И какви се твоите односи со твојата бивша редакција денес? Коректни? Коректни, да. Не ти нудат повторно да ти дадат работување таму? Па разговаравме во неколку наврати, ќе видиме. Тие велат, ќе видиме или ти велиш? Не, не, разговорите ќе одат во некоја насока, ќе видиме. Значи... Колку време помина од решението за притвор до отворањето на судскиот процес? Колку време помина во притвор? Во притвор бев до ноември, тамо негде, кој ноември излезав, не знам сега, јас со датумите. Беше знам дека, не знам дали знаете дека во притвор, кога ги согледав работите, имав можности да видам судбини на луѓе од најразличен вид. Во еден момент, кажав на супругата при една посета дека моите видувања се дека од 300, мислам дека во тој момент имаше 330, сега јас ова го зборам на памет колку што можев да ги прашам вработените, колку во моментот има, пошто беше пренатрупан притвор. Да ви кажам дека, според некоја моја проценка, може би грешно, дека барем 200-250 беа не знаева зашто се во притвор. Веројте ми. Значи, до тој степен. Имав прилика да читам разно-разни обвиненија.
видов разни и слушнав разни човечки судбини. Беа држени луѓе во притвор со месеци, со години. И тогаш се обидов да ставам ред во некој работи. Значи, тоа беше некаде во текот на јули. Интересно, стапив во штрајк со глад. Се обидов да, да воведам ред. Да, знаете, се обидов да не да воведам ред во затворот не е виновен. Значи, доколку судот каже дека ќе бидете во притвор уште месец, затворот ќе ве држи. Ви велам, должината на притворот е, имаше премногу. Видов луѓе со месеци во притвор кој што ниеднаш не дошол кај истражен судија. Што се коси со здрав памет. Значи, не со здрав памет, туку се коси и со законот за кривична постапка. Со здрав памет се коси. Значи, не зборуваме сега за закон. Да држите вие човек кој што со месеци во. Значи, тоа е еден случај. Такви имаш, не само еден. Ја ви кажувам како пример. Никој не може да ме убеди дека нема тоа. Тоа го читав, го гледав со свој очи. Или, например, вака ќе ви споменам. Имаше едно момче, донесено во притвор, за наводно сторено кривично дело. Не знам, го товареа, украл бакар или, не знам, старо железо. Во моментот кога е сторено кривичното дело, тој не бил во Македонија, бил во странство. Се обидел да приложи пасош. Меѓутоа, момчето не беше образовано, беше од слабо ситуирано семејство. Се обиделе да каже дека тој во тоа време не им поверувало. Постапката течело. Во една прилика ме замоли да ги погледаме документите. Не беше образовано момчето, не знаеше да чита, да пишува. Кога ги погледнав документите, кога ги погледнавме сите во суштина, затоа што, ете, тој си молчал за одговорни работи, не ни знае што пишува во документот. Имаше ситуација, замислете, го донеле во мај месец, во јули месец, јас ги видов, во август ги видов тие документи, значи, од мај до август, само едно продолжување на притворот. Без ниту едно решение за продолжување на, нели, вие добивате на секој месец, изминат месец дополнение. Му се продолжува притворот, му се продолжува притворот. Така. Момчето имаше само едно решение за притвор. Значи тие... Притворот истечен, него го држат уште во затвор, а? Притвор, решението за мерката определување притвор истечено. Истечено на, например, 25 мај. Месецот август. Тој немаше документ. Фактички тоа е као да земете човек и да го киднабирате, да го однесете у планина и ќе го чуваме. Моментот кога му сугерирафме да си ја побара правдата, се случи многу интересен настан. А тоа е? А тоа е го извадил од нашата ќелија и го однесе во друга ќелија, каде што нели не можете да го подучувате што и да прави и како да прави. Не знам што се случи со момчето, навистина не знам. Добро, и се отвори судскиот процес. Дали бранителите ти ги ангажира или тие ти ги понудија нивните добри услуги? Не, јас колку што знам дека сопругата имала средби со Сдружението на новинари, со Синдикатот на новинари, со иницијативниот одбор на новинари на Македонија. И било одлучено Филип Медарски да биде мој бранител. Како течеше процесот? Не можете да очекувате фер игра кога во фудбалот они се 25 мина, вие сте тројца. Значи, колку и да сте добри играчи, наспрема толку бројчено помоќ на екипа, не можете да очекувате дека ќе победите. Но јас сум уверен дека ќе извојуваме победа. На крајот, до каде е сега постапката? Постапката, зборам, нашиот дел е, мојот дел е, имаме жалба до Врховен суд и таа трае веќе 2 години и уште чекаме. Да се смилува некој да го земе предметот и да одлучат по тоа, затоа што не можеме да поднесеме ниту еден документ во Страсбург
се додека не заврши и постапката. Да, правните лекови во Македонија не бидат исцрпени докај. Верувам дека еве апел доколку некој треба да твоето затворање и периодот на судењето, додека беше во куќен притвор, во македонската демократска јавност се појавија манифестации на поддршка, манифестации против одлуката на правосудните органи. Има на YouTube, може да се видат видеоклипови, големи поворки со пароли, јас сум кежо и така натаму. Каков ефект имаше тој граѓански притисок врз обвинителството и судот? Шокирани сме од брзината, која е непозната во историјата на македонското судство за така експресно спроведување на казната. Сведоци сме на многу високо профилирани личности со правосилни пресуди, со месеци се на слобода. Кежаровски, пресудата за Кежаровски беше објавена вчера. Не поминаа ни 12 сати. Веднаш е процесуирана со пресудителен акт и упат за во затвор. Тој денеска е спроведен во затвор. Не поминаа, повторувам, ни 12 часови. Ние како новинари во Македонија сме запрепастени и прашуваме што толку е опасен Томислав Кежаровски. Зошто е толку опасно македонското новинарство да мора вака ноке на брзина да биде затварано? Не знам како влијало тоа врз нив. Предпоставам дека не влијаело многу. Знаете зошто? Притисокот беше слаб или режимот беше премногу тврд? Тие се не само уверени во себе, него знаете како за себе ја имаат моќта државата и инструментите на државата. Моето само велам граѓанската подршка, новинарската, мислам, поддршката од граѓаните, поддршката од колегите, ми даваше сила. Тоа и мене, и на семејството, едноставно не одржа исправени. Дуња Мијатович, представникот на Обсе за медиуми, интервенираше кај Никола Груевски. Како беше, каков епилог беше низиното интервенирање? Па мислам дека не се стори ништо. Јас само едно ќе кажам, не можете никој ништо да направите. Знаете како, од еден просечен правник, знаете што може да бидете? Вие не можете да бидете добар судија или добар обвинител, или добар истражен судија. Од просечен правник, вие можете да бидете само еден добар, послушен судија. Значи, во една таква консталација, кој ги поставиме работите, а времево за емисијава полека истекува, при крај сме, сега едно еснамско прашање. Што да ви кажам ако тие судии нема разбирање дека јас треба да заминам на стоматолог? Значи, првите болки што ги добија, првиот стрес, резултираше на забите. Тоа се одразува тоа на човековото здравје, кај некого на забите, кај некого на друго место. Да, тоа сега го споменувам во присредби со колегите, без заби и со оштетена тироидна жлеза се живе, ама без образ не се живе. Значи, ќе најдете вие стоматолог што ќе ви ги поправи забите. Ќе најдете лекар што ќе регулира работата на тироидната жлеза. Но нема да најдете дерматолог, кожен лекар што ќе ви го обели образот. За среќа, ако образот е од ѓон, не знам, за среќа секаде каде што одам, со сите што се поздравам, одам со крената глава. Знаеш што ме интересира? Минатата пролет на редовното годишно собрание на Сдруженијето на новинарите, ти не беше присутен, бидејќи беше во куќен притвор, не знам на чиј предлог беше акламативно избран за подпредседател на Сдруженијето на новинарите. Како го доживеа тоа? Па, тоа е само уште едно признание за сето она што колегите новинари го сторија, потенцирам колегите новинарите, речам, меѓуто оние вистинските, стварно вистинските колеги новинари, го сторија за мене за сета подршка што ми ја дава. Тоа само беше уште еден мотив плюс. Така? Да
да бидам силен. И таму имам една порака и на креветите напишав, тоа сигурно се уште стои. Никој ништо не, никој не може да ми направи толку зло колку што можам да издржам. Јасно. Тоа беше само како како финиш на, мислам, како заклучок на она што се случуваше надвор на таа сета поддршка и од меѓународниот фактор, и од домашниот фактор. Тоа зборувам ова меѓународниот фактор. Имав сосем случајна средба со председател на Сдруженијето Насер Селмани. И кога го спомнав тој случај, ми рече дека од ОПСЕ има некоја специјална фондација која обезбедила средства за функционирање твој на твоето семејство. И доби тие средства? Па ние имавме сериозен проблем околу целата таа работа, значи таму и беше запрен случајот. Сега повторно да видиме ако успееме, затоа што според некои наши согледувања наспроти сите заложби на меѓународната организација на ОПСЕ, за да барем малку бидам вклучен во некој си проект, нели, да не ми се даде било каква поддршка, според нашите известни сознанија или според гласините што дојдат до мене, до канцеларијата на ЗНМ, дека и тамо се направил притисок од некои, да речем, политичари известни од Македонија, за да не се реализира, за да не се реализира онака како што треба. Имам информации дека сега се движиш во невладиниот сектор. Каква е климата таму во однос на актуелната ситуација во Македонија? Да ви кажам, запознав прекрасни луѓе. Дел, големиот дел ги познавав претходно, запознав нови луѓе, запознав млади луѓе кои што се енергични, кои што сакаат да се подобри и да се промени, и да се промени нешто во државата. Одиме да работиме во таа насока, да се промени сваќањето кај народ, дека нели треба. Јас и во една прилика за оној граѓански протест што беше на 17 мај, кажав дека да испратиме јасна порака, да испратиме јасна, не до оваа влада, него до сите наредни влади, дека не треба никој да се поиграва со достоинството на било кој човек во Македонија. Кижаровски, што натаму? Времето тече. Кои се твоите планови за близката и подалечна иднина? Па не знам. За сега, она што е факт е дека некако медиумите ми се далеко заради собственото. Нели? Заради собственичката структура што е во поголемиот дел од медиумите. Едноставно не можам. Онаму каде што уставно можам, тамо тие медиуми навистина се соочуваат, има разговори со нив, тие се, да речам, навистина колегите се водни да ми помогнат. И тие едноставно кубурат, едвај обстојуваат, брзуваат крај со крај. Да се надеваме дека животот ценоси, дека времето што престои ќе донесе малку пошто. Она што јас го знам е дека без оглед каде работам и што работам, дека секој пат, ви велам, ти видам на страната на вистината и на страната на обичниот човек. Што не гледачи, ова беше интервјуто со Томислав Кежаровски. Со него можете да разговарате и часови, часови, никогаш нема да биде неинтересно. Верувам, таква беше и наша емисија. Кежаровски, ти благодарам за гостувањето и те посакувам се најдобро. Еве, јас уште еднаш да ги поздравам гледачите на телевизија Сонце. Ви стојам на располагање. Дури начавме теми кои што можеме да ги разговараме со часови. Так. Само заради тоа да се стори нешто, да се подобри во држава. Ова беше ТВ интервјуто со Томислав Кежаровски. Почитувани гледачи, ви благодарам на вниманието и до следното видување. Пријатно.